да се среќа некаде. Соработката плодна соработка да имаме. Дефинитивно. Е, така. Повелете два збора. Сметам дека овој меморандум за соработка со Македонската информативна агенција е моќе значаен, особено што се однесува до нашата, бидејќи се однесува на полето, соработката на полето на науката, образованието, културата и културата, што се многу значаен елемент во целиот информативен систем во нашата земја, ми се чини. И ова е добро заради тоа што станува збор за афирмација на нашата историја и нашето минато преку агенцијата, оваа национална агенција, која ќе ги шири, се надевам, фактите и работите што се случиле во минатото и кои се значени за денешницата и за иднината. Очекувам да се користат и некои стари фотографии кои би требало да бидат презентирани пред јавноста, како и многу други содржини кои ќе допрат до пошироката јавност преку Македонската информативна агенција. Јас да кажам, благодарам за она што предстои, што ќе го работиме заеднички. Ова е вистински пример за меѓуинституционална соработка. Македонската информативна агенција, МИА, како дневен хроничар на се она што се случува во Македонија, во регионот и во светот, и поддршката која што ја добиваме на овој начин, вие како државен архив, кој што умеете и знаете како тоа да се зачува и да остане за идните генерации, да остане воопшто за тоа е едно наше богатство, една историја и на државата и за она што е најсуштински, за да може тоа во новиот речник да кажеме да го издигитализираме. Се она што значат филмови стари, што значат фотографии на МИА, за да може да остане како некаков белек печат на она што се случувало последниве 20 години во Македонија, за да може да го користи и научната јавност, за да може да го користат и граѓаните, за да може да остане еден вид на некаков архив за идните поколенија. Благодарам што среќа нека е.